Состојки: масло, кори, урда, три јајца и прашак за пециво. Почнуваме со тоа што кората ја мачкаме со масло. Додаваме од урдата. Кога урдата е додадена, ја виткаме, односно ја туткаме, како сакате речете, и сето тоа го повторуваме со сите кори и ги ставаме во плеха. Следно, го правиме преливот. Три јајца и на нив му додаваме прашак за пециво. Убаво мешаме, додека се соедини убаво смесата. Од кога смесата ќе ни е готова, таа ја ставаме над сите кори и премачкуваме по краевите за да фати сегде, нели? Нормално. Ја печев некаде околу половина час. Еве ја како изгледа готово. И имајте добар апетит!